Проблемот е сега која ќе е тоа институција државна, што ќе ги убеди жителите на Битола дека депонијата во Меглинци ќе биде направена по сите стандарди. Свесни сме со последните случувања во државава, дека системот е дерогиран, дека луѓето немаат верба во институциите, дека е изгубен. И сега оттука почнува се, луѓето немаат верба во тоа што ќе се прави. Ево, имавме случај последен во Крива Паланка со водата од рудникот Тораница. И тука една скепса се јавува кај луѓето дека тоа нешто нема да биде како што е планирано. И затоа велам, ќе е многу тешко да се сето тоа изменаџира, а депонии стандардни не мора да одиме многу далеку, да не одиме Словенија, имаме странство. Црна Гора има изградено две фабрики за преработка на отпад. Црна Гора има, не знам ни представа дека Црногорциве се луѓе кои многу не се за работа, меѓутоа тие се вовдека пред нас. Македонија остана последна во Балканов, со можда Босна и Косово сме тука на некое ниво, однос на менаџирање со отпадот. До кај ќе стигне таа работа, ево, малу државава воопшто не реагира. Требаше, значи, депонијата да се буквално затвори во 2020 година, по препораки на УНЕСКО. Препораките на реактивната мисија. Помина на УНЕСКО. Помина годините, не се затвори.